Поздрав на сите луѓе, денеска ќе ви покажам како да се инсталира и креира свој скин во Майнкрафт. Јас сега на вас ќе ви се појави Стив и вие што сакате креирајте го него. Еве, јас креирав еден скин, се вика Војник 2, ете го. Ако сакате и него можете да го земете. Само кога кликнете на него и потоа кликнете на ова овде Save. Го напишете овде неговото име што сакате. Ете, јас ќе напишам, ајде, јас ќе напишам скин сега. Скин. Добро, и овде долу напишете што. И овде долу кликнете на ова Save, кликнете Download на првото, на зеленото, и ќе ви се појави вакво нешто. Вие ова не ви треба и не ви треба веќе ни Google, така да слободно можете да го исклучите Google. Ќе ви се појави тоа во тука, во Downloads, кликнете на ово овде, кликнете овде Downloads, овде, и ќе ви се појави ова. Кликнете на него и причекајте малку. Ќе ви се појави вакво нешто. Кликнете на уреди, на зум, добро, можете само на скролот да зумирате и ете го вашиот скин. Во претходната епизода ви покажав како да вметнете ваш скин креиран, како ви да е, во Майнкрафт. Толку за оваа епизода, се надевам дека ви помогнав. Во наредната епизода ќе ви покажам како да се направи своја слика за YouTube каналот. И чао!